прилепи полето се протегаат и една зачмаеност над нив. Дотрајува еден свет што робството го носи како мора на своите плеки. И не само овде, туку и во сите други градови на Македонија толку слични еден на друг. Чаршијата е само сон, дамнешен и изживеан. Запрела немаштијата на калдрмата. Виси на излогот. Станала символ на еден скржав живот, што ги напнува своите корени да дотрае. А деновите аргатски што започнувале пред раѓањето на белите мугри, тежат над овој свет и го дробат. Тие денови што биле и големата тага на поетот. По утрини росни, по мугрите пресни, наведнати ничкум по полиња родни, зачмаени ние го береме. Лист по лист кини, лист по лист нижи. Но не зборувај ми за она што умира, за деновите и ноќите долги и мачни. Раскажи ми за една љубов, што овде на трошниве чардаци распролетила, а потем болка станала. Знамо ти гердан веќе не нижеш. Знамо ти чејзи ти не везеш. Знам, вело, пусто остана сичко, нели и ти си аргатка клета. Тутуни садиш, тутуни нижеш, тутун таговнов монопол редиш. Ме споменуваш и ем си жалиш. Денови крепи тешки си редиш, величко мори, другачко златна. Но почуј вело што ке ти кажем. Не ми се вело жали и клети. Подигни очи, очи засвети, оние очи што душа горат. Тој што ни вело однесе сичко, тој ни остави од темно темен веков за мака, но и за борба. И има новој свет како нас многу. Една мугра чекорите не го донесоа денот во дворот на монополот. Оние забрзани чекори што одзвонуваат загриженост, но и револт што се пластел со секој лист, со секој ден, со години. Како голем молк виси катанецот. Сакале со него внатре помеѓу сивилото на зидовите да ја затворат и болката, но неа никој не ќе ја затвори. Таа излезе на улицата и зашуми како бран. Играта на ножевите во очите тој бран нема да го запрат, ниту пак можат да го смират решетките на затворите. Тој е семоќен, зашто е бескрајна болката на овој напатен народ. Се залува тишината, проговори гневот, овде првин, за да се разнесе потем како ехо по полињата и бреговите. Се нишкаа колоните, се кинеа и пак се кребаа посмели и посилни. Снегот ги гризеше нозете, ветерот очите, но колоните брзаа. Одовде па до Триглав една земја стана да се одмазди за се што и беше одземено, да го добие се она што жедно го сакаше, слободата. И дојде таа со ведриот чекор на колоните, на бригадите, на Титовата војска. Една голема пролет го исполни сиот крај. И овде се тие,
Kuzman Josifovski, Mirče Acev i ušte mnogo drugih heroji ne samo na Prilep, tuku na cela jedna zemlja. Ovde se i tije što poet od Geopea. Zaseda volčavo matna zora kraj gorski pat. I kratok pukot i odek gromok, a posle mir i baruten džad. Sedumte borci padnati vzora i nosat Prilep na ploštad. Proleta nadojde kako gusta poplava i ovde pod Markukule po Prilepsko topole. Ona prolet što može da se dožive samo na sloboda. Životot šumno potečuva. Oslobodeните раце ја раздвижуваат зачмаеноста со своите допири. Водоскоци од камен растат кон небото. Тие нови прилепски фабрики, весници на еден живот што човек знае да го изгради, кога за себе го гради. Еден град што чмаел со години, што сивеел и се ронел пред налетот на времето, се подмладува, ги открива своите богатства и расте. Расте незапирливо, одзвонува со секој нов погон, со секој нов допир на раката, желна да изгради својата среќа, својата иднина. И тој напредок е сестран, зашто животот што настанува треба да ни ги открие сите можни радости, да не збогати сестрано, да не стори вистински луѓе. Овие бели облини раката на некогашниот аргат ги изнесе од длабочината на земјата. Ги изнесе и ги изрежа. Прилепскиот мермер. Уште пред векови овој камен го красел градот Стоби, но никогаш не навлегол тој и во животот на нашиве луѓе. Сега мермерот ги поплочува нашите нови денови. Него ќе го сретиме насекаде. Тој ги збогатува пределите со нови бои и станува дел од нашиот живот. Па и овде со својата цврстина тој го придржува синилото на водите. Ја придржува играта на оваа развиорена младост што сака да живее. А ако се вратиме во улиците на Прилеп, таа младост на нашиве денови ќе не пречека на секој чекор. Може би Маркукуле ќе ја раскаже најубаво таа приказна за еден град долу под него. Град што не може да се препознае. Не само улиците, туку и луѓето се други во него. Новиот човек сака да се развива сестрано, сака да го култивира својот живот. Без се това Прилепи не може да се замисли. Работнички универзитет, кина, театар. На часовите по физкултура и надвор од нив, играта ги зближува младите, ги понесува, зашто спортот и младоста се неразделни. Расте и надоаѓа еден нов град, а еден друг си оди.
ден идната граница. Утре таа ке се помести уште за неколку чекори, зашто вчера овде царувало старото, а денес веќе го нема. Брза раката на уметникот да ги овековечи старите пейсажи што умираат, за да продолжат тие да живеат во албумот на сликарот, да бидат само еден спомен, да бидат името на еден град што го мени својот лик незапирно. Израстува овој град и се издолжува, зашто во него е присутен човекот на нашиве големи денови.